Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Доволни беа само неколку дена, помалку од една недела учество на ДПМН во техничката влада и на виделина излегува сите нивни лаги заедно со нивната неспособност. Министерот за внатрешни работи од ДПМН јавно изјави дека не успеал да ја убеди амбасадорката на соседна Грција. Затоа нема што да прави. Не може да го реши проблемот со пасошите. Замислете, многу силната партија ДПМН не може амбасадата да ја убеди нешто да смени. Истите оние кои јавно велеа дека можат меѓународен договор да променат, дека може да го променат и францускиот предлог. Ако амбасадата не можат да ја убедат од ДПМН, како ќе убедат 27 земји членки на Европската Унија да се смени преговарачката рамка? Секако, никако. Не само поради тоа што го имаме најдобриот договор што можеме да го добиеме, туку затоа што преговарачката рамка е одобрена и прифатена од 27 земји членки на Европската Унија. Цела Европа, сите представници на меѓународната заедница веќе неколку пати ги посочија овие факти. Се потврди сето она што го говоревме. ДПМН едно зборува пред да влезе во влада, после друго. ДПМН не може да направи ништо, само ги лаже граѓаните. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.